Градоначалникот на Обштина Виница Емил Дончев, администрацијата и локалното население од село Истибања утре ќе бидат домакини на ЕУ автобусот, предводен од Роберт Лидел, амбасадор на делегацијата на Европската Унија. Посетата на ЕУ автобусот се должи на активноста под наслов ЕУ одблизу. Жителите на село Истибања ќе имаат можност во непосредна комуникација со тимот од ЕУ автобусот да поставуваат прашања поврзани со Европската Унија, пристапувањето на земјата во Унијата, можностите за искористувањето на средства од ИПА програмата, како и за сите други активности на Европската Унија во земјава. Автобусот пристигнува утре во 12 часот на пладне. Инаку представниците на делегацијата на Европската Унија, амбасадите на земите членки на Европската Унија и секретаријатот за европски прашања, представници на други институции и организации со ЕУ автобусот треба да посетат 10 села низ Република Македонија, а Истибања е едно од нив. Основна цел е преку директни средби да се направи промоција на европски вредности и да се образложат добивките и обврските кои произлегуваат од зачленувањето во Унијата.